Од денес започна мисијата на Светската и Европската инвестициска банка, а утре нивни претставници, финансиски експерти за капитални проекти, ќе бидат во Клиничката болница Штип. Очекуваме да има две проценки, здравствени и инвестициски или градежни проценки. Ќе се работи по најнови стандарди, ќе се проценуваат и влијанието врз околината, врз општеството, еколошките стандарди, бидејќи дел од активностите предвидуваат и радиотерапија и нуклеарна медицина. Сме среќни што ќе имаме силна поддршка, техничка поддршка во формулацијата на проектите и на документите неопходни за тендерирање на овие проекти. Со ова влегуваме во едно забрзување на процесите на реализирање на овие неколку капитални инвестиции. Клековски во здравството најави нови вработувања кои ќе ги има и во Клиничката болница Штип. Се откочи процесот за вработување на 600 специјализанти. Тоа е одлука на владата од 2024. Се доцнеше со спроведувањето на одлуката, се вработија 300 специјализанти, 300 специјализанти остана надвор од проектот. Оно што се донесе одлука на вчерашната седница на владата да се отвори процесот повторно и тие 300 специјализанти што не беа вработени да се завршат до крајот на 2026 година. Мисијата утре во Штип ќе прави и други проценки. Ова мисија ќе прави проценка и за потребата од долгорочна нега, некои викат геријатрија, некои викат палијативна нега, бидејќи тоа е едно од петте подрачја што со стратегијата за здравство 2020 2030 е назначена како приоритетно подрачје. Населението станува се повозрастно, потребна е се поголема туѓа нега, така да е ова едно од прашањата што го согледуваме.